За сите љубители на Скопје, за оние кои што се навистина со една поголема доза на љубопитност за локалното наследство на Скопје, но и оние кои што сакаат да се едуцираат и да се забавуваат и се разбира преку игра и забава да се добие едно вистинско знаење и при тоа да се помине квалитетно време, она кое што ќе го најдеме во продолжение е вистински погодок за нив. Иако оваа прва група на учесници е затворена, сепак со мојата денешна гостинка ќе објасниме што точно значи овој проект, што е се вклучено во него, но и како, доколку имате интерес, ќе може да учествувате во воеднина. Инаку станува збор за љубовните приказни на Скопје, активно учество, едукација и забава за локалното наследство на Скопје. Љубовните приказни на Скопје, гамифицирано интерактивно искуство со заплет е насловот на ова за кое што ние денеска ќе зборуваме со магистр Василка Димитровска, сертифициран интерпретатор на наследство и археолог. Василка, добро ни дојдовте. Нашите гледачи ве знаат бидејќи вие сте биле во нашата емисија и по други поводи, а добро е што имаме можност денеска да го најавиме и токму ова. Така. Благодарам Ивана. Добро утро, добар ден и на сите гледачи на Телма телевизија. Јас мислам последен пат овдека гостував на 1 март за Мартинките, нели? Да. Мојата организација и Хаемус и јас лично сме носители на Мартинките во УНЕСКО и некако традиционално 7-8 години поред постојано, нели, за 1 март утрото гостуваме тука во Телма телевизија. Благодарам за убавата најава. Мислам дека на гледачите на Телма телевизија им станува полека јасно за што ќе поговориме во следните минути. Јас дури донесов со мене и еден реквизит, поточно како изгледа рачно изработената книга за љубовните приказни на Скопје, кои што ќе можат да ја гледаат, да работат со незе, да ја консултират оние кои што ќе дојдат на ова искуство. И сега би сакала малку повеќе да раскажам. Да, за љубовните приказни на Скопје. Се работи за интерактивно, гамифицирано социјално искуство, кое што покрај едукација на посетителите им пружа и многу забава преку игра, разни загадки, мапи, откривање на некои локации и слично, со што активно ги внесува во самата приказна. И сега може би терминот гамифицирано од gamified на англиски може и да се поедностави, мислам дека на македонски јазик посоодветно би било игрифицирано искуство, бидејќи сепак ова не е обичен настан, ова не е обична туристичка прошетка, ова е тип на настан каде што бара многу активно вклучување на самите посетители кои стануваат дел од таа игра и преку едукација, значи во која што јас им помагам, практично фацилитирам. Значи, тие учат за нашето локално наследство, во овој случај за љубовните приказни на Скопје. Да, инаку ова е Storytelling Скопје, инаку е програма за интерпретација на наследството, како што се пишува и на токму на страната на Storytelling, дека Скопје е љубовна и вечна инспирација и многумина ќе се согласат за тоа и за многумина Скопје представува инспирација во различни области, нели, во кои што ете, или творат и живеат, но ова е проект чија што основа е интерпретација на наследството, рековме. И сега може да објасниме што всушност значи тоа интерпретација на наследството, како тоа да се интерпретира за локалното наследство. Така, да. Јас уште еднаш кај ќе ја покажам книгата, ако може камерата да зумира во логото, кое што е на Storytelling Скопје или на македонски тоа би било зборува Скопје, еве го логото. И Скопје раскажува. Скопје раскажува, да. И во слоганот е Plant a Memory, Bring Home Seeds, значи да засадиме спомени, а дома да си ги понесеме семчињата тие спомени за да прераснат во некое многу поголемо искуство. И би сакала да објаснам дека овој проект или оваа програма практично се роди од сите оние проекти за Скопје кои што сме ги работеле во изминатите години со Хаемус, а на вистина се многобројни. Мислам, јас сум пета генерација од моето семејство во Скопје и знам многу работи кои дури не се пишана
историја на градот, покрај тоа што сум професионалец од областта на наследството. И едноставно со текот на времето се собра толку многу материјал кој што изискуваше едно поинакво негово контекстуализирање и од сето тоа се роди Storytelling Скопје или Скопје раскажува како програма за интерпретација која што еве за 6 месеци има некоја тенденција да се одвои посебно, да се има некој посебен живот од Хаемус. И како нези на основа е токму тоа што го спомена интерпретацијата на наследството. И би сакала сега на кратко да објаснам, бидејќи јас сум сертифициран интерпретатор на наследство и сертифициран тренер за интерпретација на наследството. Се работи за една методологија со собствени алатки која што е моќно едукативна, визуелна, комуникацијска, па дури и бизнис алатка. Тоа е еден пакет од се ова што го споменав, кој што кога убаво и правилно се употребува, буквално го оживува наследството пред очите на посетителите. И тоа се алатки кои се применуваат и во областа на природното, и во областа на културното наследство. Методологијата и алатките се исти, се разбира начинот на интерпретација, кај интерпретаторот или, аз како реков, фацилитаторот, значи е различен. Но, соодветно, може оваа методологија да се применува и на археолошки локалитети, и во споменици, во музеи, во национални паркови, во ботанички градини, во зоолошки градини и така натаму. Сакам да кажам дека е една навистина многу убава и практична методологија која што гледам дека побудува интерес кај луѓето, бидејќи наследството многу попластично го доближувате до нив. Тие влегуваат во приказката, поминуваат низ искуство кои им остава трајни и длабоки сеќавања, да, на кои што се сеќаваат со љубов и потоа го пренесуваат понатаму. Да. Значи не е само теорија која што може да се прочита, да се слушне и да се дознае како таква, која што може би за оние кои што се како посетители ќе биде заборавено за кратко, туку е токму како што е и самиот наслов преку игра и преку одредени нели игри и забава, главната поента да се едуцира за локалното наследство. Рековме дека ја покажавме книгата, оваа книга ќе имаат можност и се што е внатре да го доживеат и видат оние кои што се дел од нели ова гамифицирано искуство кој ќе биде дел, но рековме дека ќе откриеме само една фотографија која што така, да, при тоа имаме и овде на нашите фотографии, односно видео инсерти, кои се твоите баба и дедо, да, и прабаба и дедо, да, од 1870 година, така, беше, да, прабаба и прадедо. Всушност така започна и целиот проект за љубовните приказки на Скопје од моите прабаба и прадедо. Јас сега ќе покажам и на фотографија која е направена негде пред Првата светска војна. Тоа е моја семена фотографија. Имаме многу фотографии во нашиот семен албум. Да. Значи, Фанка и Јоше Хаджи Гаврилови, чија што куќа била покрај Вардар во центарот на Скопје, на местото каде што денеска се наоѓа кафулето Дион. Значи, од археолошки музеј преку мостот око, директно, да, нели, во нивната куќа. И обидувајќи се сега на некој начин да го контекстуализирам и моето лично семено наследство, кој што е дел од идентитетот на градот, трагајќи по сите овие начини, по алатките на интерпретацијата, некако почна да се вообличува приказката од како... Аз ќе покажам уште една фотографија. Тоа е фотографијата од кралицата Марија Палеологова. Од минатата година Хајму се вклучен во еден многу голем Creative Europe проект подржан од Европската Унија, кој што се нарекува She Leaders, или владетелки на Балканот. И јас, како главен консултант, покрај тоа што е Хајму вклучен, ја одбрав да ја раскажам приказката за кралицата Марија Палеологова, која што живела во палатата на средновековната палата на Скопското Кале, чиј што живот многу малку е познат за нашата јавност, а како резултат на овој проект ќе има мобилна апликација и VR апликација во еден од нашите музеи. Тоа ќе биде нели ауткамот, резултатот од овој проект. И сега, работејќи паралелно и на тој проект, и работејќи паралелно на моето семено наследство, значи некако локалното наследство излезе од малку од рамките на локалните рамки на Скопје и стана малку поголем проект. И
бидејќи јас помеѓу другото сум и професионален туристички водич повеќе од 20 години, ги знам доста од овие локални, посебно љубовни приказни на Скопје. И кога почнав да ги мапирам, мислам дека рутата практично сама по себе се направи. Но не е сега само рутата. Работата е што мене оваа книга ми е практично една од алатките. Ова е вистинска книга, каде што секоја страница е рачно работена. И секоја фотографија, скица, исто така рачно е обработена. Меѓутоа, има голем број на загадки, на мали потраги во рамките на самото искуство, кое што го прави многу интерактивно за самите учесници. И за тоа треба креативност, да се направат и тие загадки. Треба, да. И тие игри, за да може да го задржат вниманието на посетителите, покренили сите оние податоци кои што ќе ги добијат. А истовремено, доколку, бидејќи рековме дека ова е група од 12 посетители, 12 луѓе кои што се веќе пријавени, и нели со оглед на интересот, веројатно и во иднина ќе следува тоа дополнително, вие ќе си објавите кога, како и... Брзо ќе следува, веќе отворен е втор термин. Е, отворен е, па добри, тоа ќе кажеме каде, на кој начин да. Не ви можат. Уна кој што сакав да прашаме, се менуваат игрите од една, или би се менувале од една до друга, би се додавало нешто ново, нешто кое што исто е во склоп на или сите информации кои што треба да се пренесат со локалното наследство, но дополнително изменување на она кое што веќе го видела првата група и слично. Да. Интерпретацијата на наследството ја отклучува во буквална смисла на зборот фантазијата. И немате граници, кога еднаш ќе почнете да ги пременувате алатките и методологијата, немате некои граници и лимити. И да, ја за прв пат љубовните приказни на Скопје, значи како искуство, како авантурија, започнав некаде во март и таа претрпе доста промени. И самиот тип на искуство и самиот тип на социјална игра дозволува да се прават ротации и промени, така да многу е видоизменето од оно што го почна во март до сега. Да. Но, дури и првата и втората група која што ќе ја имаме во рамките на ова искуство, ќе имаат различни искуства, бидејќи ќе имаат различни загадки. Така да, никој пат не е исто. Да, никој пат. Да, тоа е тоа кое што всушност и би го движело или самиот проект, но и било дополнително љубопитно за оние кои што ќе бидат дел од истото. Кој се може да биде делото од овие искуства и зошто е важно да се знаат овие приказни? Дел од овие искуства може да биде секој заинтересиран. Storytelling Скопје си има свој посебен вебсайт, морав да го подигнам, поради тоа што самата констелација го наложи тоа, за да може да се дадат многу повеќе информации на посебна таргетна група која е заинтересирана за ваков тип на искуства, на авантури, на невообичаен начин на доживување на нашето наследство, може слободно искуцат storytellingskopje.com и ќе им излезе сајтот на сите заинтересирани. Значи, секој може да биде, од деца до возрастни. Меѓутоа, јас сакам да кажам дека приказните како субјект се всушност нематериално културно наследство и како такво заштитено добро се влезени и на нашите домашни официјални листи и на листата на УНЕСКО за светско заштитено нематериално наследство. Приказните се нешто со кое што растеме цел живот. Живееме и растеме. Тоа е првото нешто што уште како деца го сретнуваме, бидејќи тоа е најлесниот начин да се пренесат некои универзални поими уште додека децата раснат и целиот живот не следат овие приказни. Нивното пренесување од порано во усна форма од поколение на поколение овозможило нели да се формира дел од нашата цивилизација. И сега јас сакам и најдов еден поинаков начин да се зачува ова наше, во овој случај наше локално колективно наследство, значи сите оние спомени, сите оние мемории кои што ги имаат локалните луѓе, да се стават на едно место за да останат како трајно наследство за некои следни генерации. Така е.
Инако тука ги споменуваме освен љубовните приказни на Скопје кои што како што спомнавте се издвојуваат, интересот се зголемува токму поради тоа што љубовта е движечка сила и секогаш претставува низ црпна инспирација, а тука е митската авантура, авантурите на старата скопска чаршија и многу други кои што се всушност во спаѓаат во тој проект Storytelling Скопје. Како што веќе кажа, Storytelling Скопје е програма, прерасна во цела програма за интерпретација на наследството. И тука има посебни активности и за деца, и за возрастни, и за тимбилдинг, посебно за помали групи. Ние веќе неколку пати споменавме групите 12-12 луѓе. Значи, интерпретацијата на наследството, бидејќи изискува активно вклучување на сите актери, не може да биде со група поголема од 15 луѓе, дури и тоа е многу. Затоа јас во рамките на овој настан ги ограничив на 12 луѓе, за да можам да работам со луѓето и тие да се почувствуваат дека биле дел, нели, од целото ова искуство. Инаку да, митската авантура, потрагата по скопските шумски суштества и како да ги пронедеш е нешто што е многу атрактивно, многу. Нема сторителинг фестивал или некаков проект што се случил последнава година тука во Скопје, а да не го вклучи ова искуство како дел од својата програма. Тоа е повторно, тоа се приказните, тоа е нашето нематериално наследство, фолклорот, обичаите, традициите и слично. На странците тоа им е супер атрактивно, бидејќи во рокот 2 часа учат практично цел еден пакет на нешто што не би можеле, би им требало денови и месеци да го научат, прочитат. И тоа ќе беше прашање дали се странци или наши? Има и странци, има и наши. Зависи како, кој како. Луѓето може да си појдат на веб страницата или на страниците на социјалните вмрежувања на Storytelling Скопје, на Facebook и на Instagram и да ги добијат практично сите информации. Меѓутоа, мене ми е многу драго, бидејќи љубовниве приказни на Скопје очигледно побудуваат голем интерес. Би сакала малку да кажам за настанот кој што ќе го правам на 29 октомври. Да, го правам од повеќе причини. Нормално, првата е да се промовира нашето локално наследство. Втората главна причина е што славиме 11 години со Хаемус. И мислам дека многу сме направиле за тие 11 години. И од таа причина сакам на некој начин малку да го означам, заокруживме 10 години и сега сакам да го означам се во ова. И се разбира дека тука е и мојата лична вклученост, значи лично побудување на емоциите и на искуствата и директната поврзаност со сите овие љубовни приказни. Да, што е доволен повод да сите некои што може би не слушнале и не се информирани, да едноставно го разгледаат сето ова за кое што ние зборуваме. Имате и ивент на Facebook кој што исто така го дава добриот опис. Така, и ќе можат да ете прочитаат, да се запознаат и да видат, како рековме, и на страната на Storytelling Скопје. Мене ме интересира, верувам, нашите гледачи во однос на реквизитите кои што се споменуваат и се гледаат. За самата изработка, за време, за темата за нивна изработка, очигледно е дека креативноста не недостасува, но сепак треба да се има и умешност и вештина, првенствено да се направат реквизитите, второ да се спојат со на кое што е поврзано со локалното наследство и при тоа да се прикажат и дополнително да побудат интерес кај посетителите. Пред да зборувам за реквизитите, само би сакала, нели, едно мало упатство за гледачите на Телма телевизија. Се што е во врска со настанот љубовните приказни на Скопје може да го дознаат на Facebook, така е и именувањето на самиот настан. Јас закажав еден термин за група од 12 луѓе за 29-ти, уште минатата недела, и првата група веќе се затвори и поради големиот интерес на луѓето морав да отворам уште еден термин од 13 часот, кој еве од Савајлево веќе се пополнува. И тој термин, така да... Па трае околу 2 до 2,5 часа, активно. Активно учество низ целото искуство и би ги поканила сите кои што навистина се заинтересирани за еден ваков невообичаен тип на искуство за нашето наследство, да си побрзаат, бидејќи јас верувам дека после ова гостување секој пат биднува така со Телма телевизија, дека многу брзо ќе се пополни и вториот термин. Понатаму термини нема да правам, бидејќи имам обврски со многу други проекти. Но сега да се навратам на реквизитите, ова е само еден дел, има и многу други реквизити кои
што се дел од, оваа приказна на Скопје. Меѓутоа, генерално, реквизитите се една многу добра интерпретацијска алатка, кој што се еден посредник помеѓу самиот интерпретатор, кој што го фацилитира на следството и помеѓу самите активни учесници. Јас не ги нарекувам туристи, не ги нарекувам посетители, дека они тие се активни учесници. Учесници. Да. Кажа, зависи од човекот. Јас моите реквизити сама ги дизајнирам, сама ги правам и сама рачно ги изработувам. И секој реквизит има одредена намена да предизвика некаква реакција кај учесниците во некоја авантура, потрага, искуство, со цел да им го доближам тоа наследство што е можно по-директно, да може да се поврзат со него и да може да понесат понатаму, нели спомени да им предизвика некоја реакција, размислување, истражување, пренесување на тоа наследство, па дури и споделување на Facebook како реакција е добро. Се што е во врска со промоција на нашето наследство и неговото ширење е добро. Но морам да кажам дека, бидејќи секоја од овие алатки како реквизит има посебна намена, значи треба внимателно, значи има посебна методологија како се изработуваат и што би можеле да предизвикаат, нели, кај учесниците. И морам да кажам дека за некои искуства, некој пат за изработка на одреден реквизит ми требаат па може и до половина и до една година. Бидејќи сака истражување, сака убава визуелизација, да. Не е тоа само колку да се направи, да биде, значи тоа е реквизит, тоа не е предмет за изложување. Да. Значи, треба да има употребна вредност и треба да има она дополнителна, додадена вредност, која што ќе практично, не знам дали ние имаме во интерпретацијата, постои нешто, бидејќи таа доаѓа нели, од англиското горно подрачје и целата методологија доаѓа пред се од Соединетите Американски држави е provoke, relate, reveal. Значи да ги провоцира присутните, да ги поврзе со наследството на ниво на кој што ќе го разберат добро и потоа да ги инспирира. Така да, значи една целината да. За која што дели зборувавме, дополнително тука и реквизитите кои што го надополнуваат сето она кое тие ќе го слушнат за локалното наследство. Веројатно е дека она останатото кое што го има во книгата, која исто е реквизит и рачна изработка споменавме, како и реквизитите за кои зборуваме, се ексклузивитет за некој што се дел од оваа приказна, поточно проект или конкретно за љубовните приказни на Скопје. Јас верувам дека со оглед на тоа што се однесува за нашето локално наследство, дека интересот ќе продолжи и дека ќе се организираат, нели, согласно со останатите ваши ангажмани и активности, ќе се организираат и други вакви тури, каде што ќе можат и нашите граѓани, но и странските туристи да се информираат повеќе за локалното наследство. Да. Василка, благодарам за гостувањето. Доколку е тоа се, ја мислам дека споменавме речиси се. Би сакала да ви посакам нели успешно да помине овој настан и во следна прилика ќе се видиме со новитетите кои што ги работите. Благодарам на Телма Телевизија за одстапениот простор и пред се за сите овие 10-11 години кои што ја дава како подршка на Хаемус, на мене лично и на Хаемус за се она што го правиме во областта на наследството, тоа е научно истражување, менеджмент, промоција, интерпретација на наследството со цел да оставиме нешто за нас и да можеме да пренесеме на следните поколени. Благодарам и ви посакувам успех и се гледаме во следна прилика. Благодарам.